Здраво, јас сум Вангел Тркаљанов, лице со попреченост. Со попреченоста се здобив во 2005 година по скок во плиток базен. Меѓутоа, тоа не ме спречува да бидам активен, да се бавам со спорт, да одам на работа и да живеам еден нормален живот, социјален живот со пријатели, со луѓе кои што ми се необходни за мојата работа и можам да кажам дека водам прилично нормален живот за лице со попреченост во држава во која лицата со попреченост прилично се изоставени на маргините. Кога станува збор за интеракција со лице со попреченост, мислам дека нормалното однесување е најдобриот начин да се приде на едно лице со попреченост без тоа да биде со доза на милосрдие или предрасуди дека лицето не може или не би сакало да се дружи. Сакам да кажам, нормалниот однос треба да функционира и со лице со попреченост. Ние предрасудите во себе секогаш ќе ги носиме, дури и према лицата без попреченост, меѓутоа тоа мора да се сведе на еден минимум. Во насока на нарушување на стереотипите, може да се каже дека лицата со попреченост, корисници на инвалидски колички, можат многу да постигнат и многу работи да ги прават на еднакво добро ниво, како и лицата без попреченост, како, например, скијањето. Тоа е една од работите која што интензивно се мејнстримира помеѓу заедницата и што мислам дека е одличен пример за рушење на стереотипи за можностите на лица со попреченост. Од пред две години ФИС одлучи дека лицата со попреченост ќе се натпреваруваат на истите стази, со истите капи, дури и лицата кои што скијаат во сицки постигнуваат брзини еднакви на скијачите без попреченост. Јас сум активен во скијањето од 2016 година, возам велосипед. Сум бил на повеќе првенства во падобранство, првенство во летање во тунел за лица со попреченост. Сум бил на вейкбординг, во делот на бакет лист и сакал најбрзо што може да отидам во Перу. Имам другар кој што е со слична диагноза како мојата. И он е сурфер, веќе активен, веќе има победено неколку светски шампионати за сурфање за лица со попреченост и би сакал малку да искористам од неговото искуство и да научам. Многу е битна поддршката кога се работи за вакви, да речем, по-екстремни спортови. Тоа би било, мислам, идеалната комбинација за мене. Сонце, вода, плажа и добри пријатели, мислам дека ќе биде супер.